Американскиот председател Барак Обама изјави дека сака да соработува со Конгресот во врска со нови воени овластувања против милитантите на Исламската држава. Тој ова го изјави откако неговата демократска партија беше поразена на изборите од републиканците кои сега ја имаат контролата врз двата дома на Конгресот. Новиот состав на Конгресот треба да почне работата од јануари идната година, а председателот Обама на пресконференцијата по изборите најави дека утре во Белата куќа ќе им биде домаќин на конгресните раковоства на двете партии на разговори за соработката во наредните две последни години од неговиот мандат. Обама вети дека ќе работи со републиканците на продуктивен начин и од изборните резултати биле сигнал од гласачите дека тие сакаат нивните избраници во Вашингтон да си ја вршат работата. Јас сум посветен на тоа, идејте да ги мерам не според тоа дали се од демократите или од републиканците, туку дали се добри за американскиот народ. Јас сум желен да работам со новиот Конгрес за наредните две години да бидат што е можно попродуктивни. Обама рече дека ќе поднесе барање до Конгресот за финансирање на американските војници и лекари во Западна Африка кои се борат против ширењето на еболата. Најавувајќи го неговиот ангажман со Конгресот за нови овластувања околу потребата на воена сила против милитантите на Исламската држава, тој рече: Сето треба да знае дека ние сме обединети околу овој напор и нашите војници ја заслужуваат нашата јасна и единствена подршка. Прерано е да кажеме дали победуваме, бидејќи, како што кажав и при покренувањето на кампањата, станува збор за долгорочен план, изјави Обама. Евентуалната нова одлука на Конгресот би значила ново поглавие во американскиот ангажман на Блискиот Исток. Председателот Обама на пресконференцијата изрази предпазлив оптимизам во врска со постигнувањето договор со Техеран за иранската нуклеарна програма. Дали ќе можеме да постигнеме договор, ќе дознаеме во наредниве 3 до 4 недели. Им презентиравме рамка која ќе им овозможи да ги исполнат нивните миролјубиви енергетски потреби. Рече Обама, според кој останува отворено прашањето дали иранското раководство ќе го прифати понуденото и ќе се договори со меѓународната заедница. Иран инсистира на тоа дека неговата нуклеарна програма е за миролјубиви цели и бара укинување на санкциите.